Општина Карпош денеска продолжува со акцијата за садење на 50 нови висококвалитетни дрвја низ населбите на општината. Се садат јасени, јавори, туи и липи и се сади во населбите Карпош 2, 3, 4, како и во населбите Тафталич 1, Козлек, Емлечен ресторан и во Кривидол. Во изминатиот период интензивно инвестиравме во зголемување на меѓублоковското зеленило со нови садници, односно 200 ореви по населбите во општина Карпош, а претходната година имавме слична акција со 300 ореви во дворовите на училишните дворови и дворовите на градинките на територија на општината. Со ребалансот на буџетот се предвидени нови 13 милиони денари за инвестирање во животната средина, односно во подигање на нови тревници, нови системи за наводнување, како и нови садници на украсно зеленило помеѓу зградите и во населбите на територија на општина Карпош. Предвидени се и повеќе средства за расчистување на диви депонии, како и за тековно одржување на хигиената во општината. Уште еднаш потенцирам дека општина Карпош останува и ќе обстојува на заложбата за почиста животна средина и интензивно вложување во зголемување на зеленилото, но и негово оплеменување и одржување преку системи за наводнување.